Во недела се слави светиот Пантелемон, исто така и свети Климент Охридски. За свети Климент Охридски не би сакал многу да зборувам, бидејќи тоа го изучуваат децата уште од градинка, чи нашиот просветител, учител и многу институции го носат неговото име. И има голем култ на секаде во нашата држава Република Македонија. Дека за свети Пантелемон можеме да кажеме дека тој е заштитник на лекарите и во многу ординации можете и да појдете да видите дека во нивните ординации стои иконата на свети Пантелемон, кој бил лечител од секакви болести.